Само за вас, од 6 до 19 август. Купувајте со Поен Плюс картичката на Tinex и добијте три пати повеќе. Млеко Здравје Радово 1 литар 43 денари плюс 40 поени. Нескафе Голд 75 грама 99 денари плюс 90 поени. Негазиран сок Бифрут 1 литар 65 денари плюс 50 поени на вашата Поен Плюс картичка. Една картичка без број привилегии. Мој Tinex Клуб.